Започнува реконструкцијата на Општинското основно училиште „Христијан Карпош“ во населбата Перо Чичо. Денеска во училиштето беше потпишан договорот меѓу Министерството за образование и наука, фирмите изведувачи и Општина Куманово за отпочнување на активностите согласно добиениот проект од Министерството. Според директорката Лидија Костиќ, ќе се реконструира покривот на училишниот објект, подовите, а ќе бидат заменети и дотраените прозорци и санитарни јазли. Градежните активности во внатрешниот дел на училиштето ќе започнат наредната недела. Училиштето со аплицирање започна во декември до Министерство за образование, преку проектот, сега ви кажав, изградба и опремување на 145 училишни спортски сали и реконструкција на средни и основни училишта во Република Северна Македонија. Сето ова ни беше поддржано од општината. Успеавме да ги добиеме апликациите и добивме буџет во вредност од 8 милиони 877 илјади 10 денари буџетски средства од Министерството за образование и општината со цел на реконструкција на кровот на училиштето, санитарните јазли во крилото на оделенска настава, подови во сите училници и замена на сите дотраени дрвени и алуминиумски прозори што ги имаме во проблематичните училишта. Денеска беше свечен ден за нас, убаво чувство како директор и многу се радувам на постигнатото. Освен покривот и дел од внатрешноста на училиштето, ќе биде поставена и термоизолациона фасада со проектот за реконструкција на фасада добиен преку истата програма, информира директорката Костиќ. Проценките се дека замената на фасадата ќе отпочне по завршување на градежните активности, најверојатно доцна во есента, со што училиштето „Христијан Карпош“ целосно ќе биде реконструирано. Денеска беше баш дискусија и околу динамиката на градежните работи во училиштето, затоа и сега почнуваме да се искористат овие два месеци, два и нешто месеци за сите градежни работи кога учениците не се на училиште. Сметаме дека поголемиот дел на работите ќе бидат завршени и доколку се случи, ако отпочнеме со физичко присуство во септември, мораме да имаме алтернативно решение. Она што најмногу доцни во реконструкција се санитарните јазли. План Б е, имаме друго крило со санитарни јазли каде што можат да одат учениците. Другите работи веќе започнаа, вие гледате поставени скелиња околу училиштето, кровот веќе почнува да се работи. Од понеделник тргнуваат градежните работи и внатре. Основното училиште „Христијан Карпош“ е основано во 1959 година со одлука на Собранието. На почетокот училиштето било лоцирано во централното градско подрачје, а од учебната 1976-77 година е дислоцирано во приградската населба Перо Чичо, во чиј состав е приклучено и училиштето во селото Тромеѓа, кое што функционира од 1929 година. Од учебната 1995-96 година во состав на „Христијан Карпош“ приклучено е и новоотвореното училиште во населбата „Иго Тричковиќ“.